Првиот човек на Македонското собрание, непосакуван гостин во парламентот на Црна Гора. Барем вака изгледаше денеска, кога тој присуствуваше на ратификацијата на протоколот за членство на Македонија во НАТО. За опозициските народни избраници во тамошниот парламент, Талат Џафери е терорист кој пукал на македонски војници. Господин Džaferi je bivši pripadnik terorističkih organizacija, čovjek koji je pucao na makedonske vojnike, na makedonsku policiju i na Srbe je pucao sigurno. Dakle, ja se tako odnosim prema njemu. Освен пораките испратени кон спикерот на Македонското собрание од црногорските пратеници, проблематизирано беше и самото гласање за протоколот, барајќи да не се гласа за него, велејќи дека е против изразената волја на граѓаните на референдум. Izašlo je ukupno 36,89%. To je fijasko. To nije neuspjeh referenduma, to je fijasko referenduma. Što znači da je narod Makedonije odbio ovaj protokol o kojem mi danas glasamo. I vi nama u Crnoj Gori predstavljate ovo svečanim činom i mi treba da učestvujemo u verifikaciji nenarodne volje u Makedoniji. To je sramota. Народните избраници од власта и претседателот на црногорскиот парламент побараа покултурен однос кон македонскиот гостин, велејќи дека тој не може да одговори на нападите, бидејќи нема да се обрати пред нив. Сепак протоколот беше изгласан од страна на 44 пратеници, без присуство на опозицијата. Црна Гора е петта земја членка на НАТО, која официјално се согласи за наше членство во алијансата.